Владимир Вранич е член на Мега Баскет, единствен од странство, единствен странец. Да. Како се случи да дојдете од Србија во Македонија, односно во Прилеп? Па јас живеам во Битола веќе 6 години, се женив таму. Ама играв за Пелистер и тогаш запознав жена и ето, во Битола сам сместен, па тако преку пријатели неки конекции су дошли и добив позив од Мега Баскет да дојдем да им помогнам, пошто оваа година нисам имао неки ангажман, да кажем, ван Македонија. Дали беше клучно тоа што Прилеп и Битола се соседни градови? Да, да, беше клучно, блискост и да због полесно функционирање. И еве, во првиот меч се покажавте и вие и вашава екипа постигнавте успех. Победивте на стартот, а многу е важно на стартот да се победи. Многу тешка утакмица била, да кажем, прва утакмица е тешка психички, пошто се многу очекува. И така, кренули смо добро и држали смо тај неки ритам све до последња четвртина, где имавме мал пад, ама среќа и имали смо сталоженост због искуство кое имамо во екипа и завршивме како треба. Ама имаше драма во последните минути. Драма, издржавте? Ама издржавме, тоа е добро и битно е многу да се прва утакмица, баш још играли смо као дома, да оствариме победа. Дали сте задоволни лично од вашата игра? Гледам дека вие од почеток до крај. Па, увек сам самокритичен, а и нисам био нешто многу шутерски расположен, него иначе. А могло е подобро, ама беше добро, битно е да смо победили. Тоа е. Во публиката имаше едно стручно лице, поранешен тренер, го прашав што мислиш за број 8, тој вика има мека рака. Е, па ете, мека рака, нема многу шутева погодено од далеку вечерва, ама се е во ред, битно е да смо изнели ову игру до краја и да смо победили, да кажем. Играчи су сви допринели, морам да кажем, и у тренуцима кад се ломило, многу, многу е битно било од други играчи што су допринели да оствариме победа. Што беше она најдоброто од екипава денеска? Па борбеност, мислам. Борбеност и нека желја за победа. Слушнавме дека сакате да добиете македонско државјанство. Дали има вистина тука? Па, јас веќе, јас по правило би требало да добием. Пошто веќе 2 години чекам, во процес. Значи. Во процес сам, па 3 години, после 3 години во брак, настои, исполнява се, да кажем, услов. И ете, веќе 2 години чекам, така може се деси. Не знам сад како процедури тука одат, а може се деси брзо, а може и да се не деси. Така да не знаем ништо. Ако добиете вие македонско државјанство, да бидете Македонец? Да. Кој е нареден кандидат да биде единствен странец? Па не знам. Па не знам, па то том потом. Сигурно ќе биде. Србија е светска велесила во кошарката. Ќе биде некој. Да, бе, ќе најдеме некој. Не мора и од Србија, и ќе најдеме, ете. Ако треба и од Србија, ќе видиме. Ама али Србија, кога се спомнува, тоа е светска кошаркарска велесила. Така некако, да. Што мислите вие за тоа? Кога ќе речат српска, па, светска велесила? Па така е, од историја е показала да кошаркари од Србија се добри во сите генерации, ето, да кажем, и од стара Југославија била е светска велесила, а после и со распад имали смо успехе, така да, ето, сад имамо најбоље играчи на свет. Така да. Во последно време можеше и нешто подобро да се покаже на меѓународен план за Србија, зборувам. Па, ете, очекуваме секогаш најдобри резултати, ама луѓе. Во НБА лига имаме. Да. Има, мислам, Србија. Да, да, да. Ете, ово европско првенство што беше, не се покажавме баш добро, ама тоа е спорт. Кои се вашите играчи за кои постојано навивате од Србија? Па што знам. Или да ни спомнете едно, две, три имиња. Па, Јокић нормално као најбољи, сви га сакаме га нормално. Така да, што знам, него сакаме и Дончић и од Словенија. А на ваша позиција во светов, кој кошаркар? Па тренутно немам некој специјален. Не знам. Некој идол? Немате? Немам идол, немам. Од порано беше, од порано Даниловиќ, Стојаковиќ, они. Да, тие беа, да. Клучни имиња, да. Историјата, да, со свое место. Да, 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 да. Е, сега, а нешто за македонскава историја од кошарката? Имате ли некое име, презиме што ви останало? Па, знам, ето, Тодор Гечевски, Перо Антић, Илиевски. Петар Наумовски. Петар Наумовски, знам нив, ето тако. А дали знаете дека Петар Наумовски од Прилеп? Е, тоа не знаев. Дали знаете уште ова? Да ве прашам. Ево, светло се гаси. Дека Прилеп, во Прилеп не е ова најубава сала. Има две вистински спортски сали. Па ете, се надеваме да заиграме на поголема сцена и публика, ако биде можно. А во наредното коло што очекувате со Тетекс во Тетово? Па да одиграме подобра утакмица него сега, да исправиме грешки, па ако има шанса, надам се да победиме. Што да не. Имаме искусна екипа, само да подобриме малце кондиција, така. Ето. Ви благодарам и ви посакувам се најдобро. Но, такође, видимо се.